Со поддршка од Министерството за култура, Кривопаланичкиот музеј ќе ја унапредува музејската, галериската и дејноста за заштита на културното наследство. Од сите три дејности добивме по два проекти кои што се влезени во националната програма. Првите два се за реконцепција на историските поставка и етнолошката поставка. Вторите се за заштита на културно-историското наследство, односно археолошки ископувања на два локалитети во Кривопаланечко и во рамките на галериската дејност исто така два проекти, а тоа се две самостојни изложби на двајца еминентни македонски фотографи, тоа се Александар Кондев и Љупчо Илиевски. Во рамки на музејската дејност, со цел динамичност и привлекување на повеќе посетители, во тек е реконцепција и модернизација на етнолошката и историската поставка во музејот, додека пак во рамки на заштитата на културното наследство, за годинава предвидени се археолошки ископувања на два локалитети во околината на Крива Паланка. Министерството ни одобри финансирање и на заштитните археолошки истражувања на два локалитета. Продолжуваме со Градец и оваа година, како и минатата година, а оваа година се вклучени и едни сондажни археолошки истражувања. Љубителите на уметноста ќе имаат прилика да погледнат низа изложби, почнувајќи од групната изложба на младите уметнички творци од градот, јубилејната изложба на познатото уметничко име од Крива Паланка Роберт Цветковски, фотоизложбите на Александар Кондев и Љупчо Илиевски и низа други. А она што и понатаму ќе биде дел од програмата на Градскиот музеј, тоа е дигитализација на културно-историското наследство во Градскиот музеј, негова регистрација, евиденција, тековно кое што го работиме секоја година, ќе имаме изложба, уште три изложби на уметници, односно на сликари од Крива Паланка и од Македонија, меѓу нив во моментот се подготвува интензивно првата групна изложба на млади ликовни творци од Крива Паланка. Тоа е една иницијатива на нашиот кустос историчар на уметност Ѓорги Костовски, кој што ги анимираше сите млади луѓе да се вклучат, или оние беа кои што искажаа желба да се вклучат во таа изложба, при што се надам дека во престојниот период ќе ја реализираме што поскоро. Ќе имаме она јубилејна изложба на Роберт Цветковски, академскиот сликар, по повод 25 години од неговото творештво. Истата исто така обемна, особено делот на истражување на неговото творештво, и затоа ќе треба така едно пообемни временски период. Во рамки на реализацијата на годишната програма за култура на град Крива Паланка, музејот традиционално е одговорен за манифестацијата Велигденска традиција, а ќе се вклучи и во низата локални културни манифестации.